за вас представува слободата на изразување, медиумските слободи и активизмот во оваа смисла? Слобода граѓанинот да може без страф да се го соопшти собствениот личен став по сите актуелни па и неактуелни прашања во локалната заедница. Слободно новинерот да може без да се самоцензурира да го напише собствениот текст и да го објави. Сметам дека токму слободата да може да ги мотивира што поголем број на граѓани да пристапат во граѓанските организации и на тој начин да делуваат во позитивна смисла, нели, во реализацијата на активностите пред се, дебатите, трибините, округлите маси, каде што се отвараат суштествени теми за животот во локалната заедница. На кој начин ги поддржувате или можете да ги поддржите слободата на говор и медиумските слободи? Преку пишување на текстови, во кој што новинарот ќе ја пренесе изворно информацијата на граѓанинот, се разбира, ќе ги извади најсуштествените моменти или аргументи и ќе презентира на вистина вистинита, точна и навремена информација. Дали се соочувате со притисоци од политичките и бизнес центрите на моките и како се справувате со истите? Со притисок не, освен со државна институција, ако можеме така да ја наречеме, да го наречеме Министерството за внатрешни работи на Република Македонија, зборувам значи за периодот пред април, кога од мене лично беше побарано да ги избришам од полицаец, да ги избришам фотографиите што јас ги снимив во Велес кога стигнав меѓу првите на местото каде што беше запалено возилото на командирот на полициската станица во Велес. Одговорив категорично дека тоа нема да го сторам. Повторно, откако полицаецот отиде во домот на командирот и се симна, бев замолена значи да ги избришам информациите, бидејќи дадов отпор и кажав дека јас тоа нема да го сторам. Туку доколку тој смета дека сум направила некаков си законски прекршок, може да ме приведе во полициската станица. Како резултат на таквото моје однесување, значи по неколку месеци, обидувајќи се да добијам информација на телефонскиот број 192 за можна сообраќајна несреќа, бев пцуена по телефон од дежурниот веројатно полицаец кој што беше на смена, значи стартуваше збор за вечерен период и тоа го сметам како некаков си притисок. До денеска, например, не сум се соочила со друг вид на притисоци кои што доаѓаат од политичари, политички партии или може би некои други од категоријата на бизнес заедницата, сметам на бизнисмените. Кои се вашите препораки во контекст на борбата за слободни медиуми? Поддршката на уредникот за новинарот. Изградената релација на доверба помеѓу новинарот и уредникот, сметам дека е клучен момент во целата оваа приказна за која што нели ние денеска или тема за која што ние денеска зборуваме. Искуството од мојата работа пред 11 години, значи, во медиумите како што беа телевизија А1, Вест, радио канал 77 и на крајот до некој известен временски период телевизија канал 5, кога уредникот беше тој кој што ми значеше многу,
ме поттикнуваше секако да ја пренесам вистинската информација, значи вистината од терен. Сметам дека треба повторно во овој период кој што ни доаѓа, да не биде некаква си звезда водилка. Таа поддршка што тогаш ја имавме, комплетно одговара, сметам, нели, како одговор на поставеното прашање.